C'est bon. Super, merci beaucoup. Седнуваш во кафуле или ресторан, пред да бидете услужени и да го слушнете она добро познатото повелете што ќе нарачате, келнерот ќе ви побара ковид пасош. Откако ќе покажете дека сте вакцинирани, дури тогаш ќе можете да се напиете кафе, да нарачате јадење и да се дружите. Во Франција почна да се спроведува мерката во угостителски објект само вакцинирани. Bien, écoutez, on s'adapte. On était informé par toutes sortes d'informations. On savait qu'il fallait le montrer et ça n'a pas posé de problème. Bah, écoutez, moi, franchement, ça ne m'a pas dérangé du tout, étant donné que j'ai mon pass sanitaire. Et puis, ça n'a pas pris plus de temps. Mais j'ai quand même remarqué qu'il y avait moins de monde aujourd'hui par rapport à d'habitude dans la rue et dans les restaurants, même dans les terrasses. Но на собствениците на рестораните им е непријатно. Велат, наместо да придонесат луѓето да бидат опуштени и да уживаат, тие мора да бараат ковид пасоши. Chacun son métier quoi. Moi je suis restaurateur, je suis là pour apporter du bien aux gens, de la détente. Et quand ils viennent et qu'ils tout de suite, je leur demande de montrer une pièce d'identité, enfin entre guillemets, hein, c'est pas ça, mais demander un pass pour boire un verre ou pour manger, bon ben c'est moi ça me fait mal en fait, ça me fait mal. Освен во кафулиња, во Франција е потребен пасош и за метроа, концерти, театри и надпревари. Од 16 август, вакво нешто ќе се случува и кај нас. Ако сакате да одите по кафичи, вакцинирајте се. Почнувајќи од 16 август, во затворени простори и во гостителските објекти не смее да има гости, а сертификат за вакцинација ќе се бара и во отворените простори каде има над 30 лица. Угостителите се должни да ангажираат редари кои на влезот ќе бараат сертификати за примена вакцина. Објектите кои се со капацитет по 30 гости не се обврзани да имаат редарски служби, но сепак објектот ќе биде контролиран од инспекторатот. Па ова може да се протолкува дека и во објектите со помал капацитет, за да влезете, ќе ви биде потребен сертификат за примена вакцина.